Bra. И здраво си, тоа съм я Звитримастер и ово видео, как ще гледат по наслот, ке снимаме Among Us со Hyper Beam. Значи ви кажа во минатото видео дека той направи нов канал, а сега не знам колко го гледат ова видео, но ние ова го снимаме во петок, а той би требало каналот да го направи во понеделник и ова да му бие или прво, или не знам как планира, но едно от првите видеа. Така да, кой сака може да му се субскрайбне, но знаете, ако сака да го поддържите. Така да, задължи, нямаме много време, станаме малце по-рано за седа и снимаме. Мислам дека трябва да почнеме, а ви оставите лайк, субскрайб и напишете ми коментарите дали сакате да продължиме со Among Us. Така да, то е. Окей, дечки, значи сега се спряме да влеваме на која соба, т.е. не знам ни аз, затоа шо малце имам игрено играта. Така да, да, айде, че видим шо ще направиме. Се надеваме дека ќе биде на убаво видео, затоа шо станаме малце по-рано за се да изпадне убаво, затоа шо после имаме часеви, така да ете. И е сме, дечки, неко се паднаме заедно, иако мислев дека ќе има проблеми. И сега, пошто сум јас од компјутер, имам као скинови, али вие ми е најомилениот скин, т.е. ва комбинација, т.е. можеме да смениме капта. Не знам дали додадиле нови, али нема врска. Мислам, има убави, али као некои ми си така по-глупи. Например, во, мислам, интересно, али ми е малце глупо. Ајде, јас ќе оставам во, и сега чекаме уште 7 луѓи, така? Да. Окей, значи уште 7 луѓи. Не знам колко време ќе трае тоа, се надевам за брзо време. Знаеш како можеме по-брзо? Како? Влезам од телефона, ти кажа, има повеќе луѓи, ќе изпаднам од телефона. Па не знам. Али како сакаш сега, може много време да ти одземе тоа. Добро, дечки, сега, значи, чекаме да влезат други луѓи и може би ќе го скратам тој дел, а може би ќе го убрзам, така да ќе видиме. Еве уште двајца, супер. Сега може, мислам, да се уклуча као играта, али за да би по-интересно треба уште 5 луѓи. Или... Добро, не се разбирам баш. Може би од наредните видеа и ќе ви праќаме на некој од вас, ќе ви праќаме код, па ако сакате да играете со нас, значи тоа може да се договориме. Еве, значи брзо оде ова која се уклучуват луѓето. Еве, значи веќе сме 7, уште тројца и се е спремно. Само малце. Јас тука ова мислам дека треба го сменам. Не, ова. Иначе, ако ги играеме, биде на мјут. Шо викаш? Кога ќе играеме, биде на мјут. Да, да, знам. Кога едно загласање... Знам, знам. Окей, еве, стартаме. Окей, ајде, јас сам јутам. Чекате, само малце, дечки, само малце, за тоа шо заборавив. Е, вака. Окей, мислам, да, да, снима. Кој направи уште сега гласање, мислам? Окей, еден мртов веќе. Да видиме. Зелениот бил. Ајде, ајде, ќе послушаме дека е зелениот. Окей, Хайпер прашува. Добро, ајде, јас се одам на зелениот, затоа што така викат. Така да не знам. Као само ако гласал вие за мене или некој од вие, ај, значи, одма во ќе го има у видео. Се шалам, дечки. Значи, да видиме сега кој ќе биде, не знам Хайпер зошто не гласа, еве дури сега. И уште вие. Да, уште тие само. Ајде, ако можеш побрзо, затоа што немаме многу време, значи имаме тук 15 секунди. Окей, се ливна. Добро. Значи, сега пак мораме да чекаме. И вие, не знам, го исклучи гласенто или не знам што беше. Окей, сите гласа за него.
A on, za koji glasaš? Za nikoj. Okej, okay, znači sigurno je to i 100%, znači... znači odmah, pobjeda. U, dvajica ima? Okej. Okay. Znači svega, da vidim. Treba znam da se vrša taskovi, ama pravim da vidim tuka. Opet, dobro. Samo, a okej, okay, jednako hyper. I on ode tuka. Okej, okay. Ne je važno, znači... svega... Okej, okay, on prave nešto, ali ne znam da li... A znaj deka možno i onda je, znači me slede. A to ne je dobro. Me slede i sad može biti tuka ki me ubije. Ajde, voki go izvrši me. Se nadevam jednož u ovom video kje vidim kako se vika impostor ili kako je da se vika to. Okej, okay, jedno je završeno. Aha, sad tuk treba. Okej, okay, vija me čeka. Znači me čeka i može da me ubije. A to ne je dobro. Okej. Okay. I vok završi. E sad hyper je tuka. I tuka znam, ono su kartičkata. I to je malce teško, zato je što... Etko. Dobro, ne je baš toliko teško. Op, op. Okej, okay, ajde da vidim svega. Znači svega ja glasam za... Ne znam za koji. U Hyper vika deka je plaviot, ali ne znam. Ajde, plaviot, join me. Kolo, ajde, dečki, glasajte, oti, nemam mnogo vreme. Ajde, Hyper. Za Hyper glasa! Ali okej, okay, niko ju nema, mislim da bi je zato što je 2-2. Ali, kao, nema pojma to. Da. Okej, okay, znači svega je nekoj od tuka od dvije trojica. Znači ja se nesum. E sam možno je da je Hyper, ali ja ne znam tuka. A možno je da je i nekoj od dvije. Tako da jas. Jas. Znači da li Hyper vikna? Da, Hyper. Okej, okay, svega. Koji je... Plavio, znači... Okej, okay. Znači tuk može da stane problem za to što... Ajde, ja glasam za plaviot. Okej, okay. I... Ajde ušte vija. Ajde glasaj. I pak je 2-2. Znači... Znači, dečki, ovako ne može da se završe. Tako da, sega, ne znam, odime sega nešto da pravime. Barem, oti stalno ovako će bide i sit će vikat vija je tija i na kraju će bide nerešeno i zato polek će si igrajme. Okej, okay, nešto me prekina kamerta, ali mislim da kad zastanav tamo, kaj odmah zastanav koja me prekina, to je sigurno zaradi nešto, ne znam zaradi što. E, sega... evo go Hyper. Znači, trče on negde, ne znam ja što prave. Okej. Okay. Da bi ime. Okej, okay, on je tuka. Ali, ne saka da me ubije. Ajde, ja se ću odam po vija. Za da go gledam što prave, ne za drugo. Znači, ni dvajica da odi me ponago, ali kao samo jedan može da bide. Okej. Okay. Inače, ne vršim mnogo taskovi. Ajde, drugar. Odi. Znači, dečki. Zašto mora Vlada go pravim? Znači, ja mislim, mnogo vreme mislim da je Hyper, ali on bil upravo, znači bil plaviot. Ne znam što da kažem.
Значи, не ми се верува, значи. Мислам, сам си го барав тоа, затоа шо одев по него. И фала Богу го победија. Значи, тоа е тоа. Значи, сега да гласа за хайпер и готово, тој ќе победеше. И он е импостор, така е. Окей, мислам да ќе изграем уш една партија. Ах, така е, Виктори. Да, значи, буквално тебе првиот пат да те послуша, мислам одма ќе победеме, али... Ама, првиот пат, следниот да гласаш за плавне, че победим уше тогаш. Па тоа е. Окей, дечки, е сега вака. Само малце. Сега сме 5, не знам. Окей, 4. И тоа не е добро, затоа што и ние нямаме много време. Али... Окей. Само малце. Еве, лол некој. Окей, дечки, сега сме 8, али на кои други, шо прв път ги гледам, значи не се од истата рунда. И мислам да ке изграем уш една партија, затоа шо видеото сега за сега около, снимам около 10 на минути, али че го скратам тоа. Так да не бие предолго, може би од наредните видеа ќе бидат подолги, али и сега немаме много време. Окей, само малце, одиме на мјут. И сега вака. Значи, јас одам тука и сега ќе вршам таскови. Тука нема, да, нема тука. Значи, и тука нема, иако не знам много кај има, само малце. Как се отвараше мапата? Ај, немам врска. Добро, значи, вајде, да, тука имам. Ако правилно гледам мапата, не знам. Ово едно го хай, препак трче негде. Ево ја тоа бе. Значи, ово е класика. Тока се он жици поврзуваме и ово е, мислам, и най-лесно. А, вие... Окей, прави нещо, али... Мислам дека вие е импостор, али... Може би јас... Али може би јас погрешка мислам, т.е. лошо мислам, затоа што не знам, може правеше таскови, може нешто фейк правеше, не знам како се вика тоа. И еве пак ова жици, нешто глупости. Одлично. Значи, еве, пак иде ти е тука, не знам што праве. Значи, ајде нема врска. Значи, нема сега да одам по други, затоа што... Аха, окей, веќе некој е мртов. И некој ливна. Окей, тројица се мртви или еден ливна, не знам што се деси. Сега не знам за кој да гласам. Значи, моите опции која не знам за кој да гласам, да гласаме за... не знам за кој. Сега не знам, дечки. Значи, имаме уште... А можем и да скипнам. Не знам да видим шо викат. Скипнуй ме. Не знам стварно за кој. Иначе вод не знам шо беше ютубер, не знам дали е за мене или за не знам кој, али оке. У, тројца скипна. Хайпер гласал за... Не знам за кој гласал. Така е. Значи, повечето скипнале. Оке, значи... Да, уште ва партија играјме. И мораме да завршиме, затоа што немаме време. Али, сек колко ви се допадне во, ќе продолжиме. Окей, сега, дали тука имам нешто? Немам. А шо е во админ? Немам појма. Добро. Одиме у хайпер трче негде. Значи, сега, не знам, нема да одам по-наго, затоа што многу ме изгледа као поштен човек. И пак жици, значи не може нешто по-тешко, само жици. Тоа е тоа. Тука нема, значи хайпер, значи, може би. Дали, не, зашто никоја што оваа соба нема, т.е. еднаш мислам ми се има паднато гейм со таску таа соба, али тоа не знам колко беше и тоа беше само еднаш. Тука има нешто. Оке, шо е ва? Оке, бо беше лесно.
тука во е реакторот. Е, тука нема ништо. Затоа што не знам зошто не ставиле. Браво. Сега, не знам, нема да одам понаго, затоа што но он ме изгледа по, као поштен човек. Значи, јас као, пред неколку време, значи, ќе вратам у монтажа, кажав, Хајпер ме изгледа као поштен човек. Он ме уби. А, Хајпер, значи, за воја ќе ти вратам. Значи, е, ќе му вратам, али ајде, нема врска. Да видам, човек, да видам. Аха, он сега прашува, као. А значи, тие финти, јас ги знам, значи... Еј, пуште и некој таму, е, вие го викат. Не, таму некој трет, осми. Значи, е, Хајпер, значи. За воа да знае, ќе му вратам, значи, еве, у видео кажувам. Оке, значи, ако он вак продолжа, мислам да ќе победа вие гейм, така да супер, али сега ја као, треба да одам као дух и... Не знам што ќе правам. Добро, ќе вршам таскови. И сите за лол гласале. Па, нечки, не е тој. Значи, Хајпер е. А, Хајпер, како ќе ти вратам за... Значи, да запамтиш. GG. Само малце. Не ми кажуј ти вака-нака. Значи, јас у видео кажав, значи, кога ќе испадне видео, ќе видиш, кажав у видео дека Хајпер ми изгледа као поштен и на крај ти ме уби. Значи, ќе го има тоа у видео и ќе си го видиш и кажав дека ќе ти вратам. Така да... Значи, а не, еве сега кажувам пак, Roblox. Ау, Roblox. Мислам, као неам ниш против Roblox, али не играм. Ке играем уш една партија или? Ајде уш една, викам да кажа. Така, значи, на брзина сега играем уш една, се надевам, јас нема да бијам импостор. Така да... Окей, значи... Шо викаш? Уште не ќеш да бидеш импостор. Не, знаеш, онака, глупо ми е. Ајде, оста. Зошто со 5 старта ви, шумање ви? Ај, нема врска, мислам као јонака треба да бие по-кратка партија, затоа шо немаме време, али ако ви издопадне, сигурно да ќе продолжиме, затоа шо и мене ми е много интересно. Уоки, 6. 7. Ајде, значи уште... Ајде, може и сега да старта, затоа шо сакаме да бие по-краток, т.е. по-кратка играта. Ама, да се мислам Чекай, чекай, чекай. Ајде, значи сега сме... Ајде, стартај, значи, добро. Сега... Ајде, еве сме 10, значи, дечки, 10. И да видиме. Окей, оди на мир. Пак сум јас, воа, другото, не сум импостор. Значи, не, тоа не може у видео ја да се паднам еднаш, еј. А сега можно и Хајпер втор пат да му се паднало, т.е. да биде импостор. И тогаш, ако пак ме убие, ехе, тогаш... Окей, вие тука работа нещо и пак јас со жици имам. Као, тие жици, значи, много тешко нещо, па морам јас да работам. Ајде, пак жици! Као, дали јас не знам кај треба да одам за нешто друго или... Тука воја нема. Е, сега, значи, одиме... Аха, тука горе. Кој сега викна? И сега кој е? Окей, Хајпер стано пише со некој тука. И, значи, он таков си е. Значи, сака да пише... Шо збурам ја? Значи, он... Може би и пак он е. Значи, ако е пак он и пак ако му би... А от тогаш... Тогаш и пренк ќе му правам некој, значи се, да видиме се. Дечки, значи сега знам дека не ме гледате, тоа е затоа шо кога снимав, т.е. кога уклучив да снимам камерата ми беше много малце на, не знам, много малце, не знам ни на колко проценти. И, значи, сега ми се изклучи, значи се надевам до тука, тоа се снимало, а сега нема да има фейскем, али тоа е само заради мене.
А од следното видео би требало цело видео да има фейскем. Значи сега за тоа што се брзаме и не е наполни в камерата. Така да. Окей, одиме тука. Чувака. Тоа е тоа. Значи јас со жици секојаш на... Зошто нема светло или има светло? Ми изгледаш како да нема светло. Окей. Зелениот ме уби. Значи јас гледав нешто во OBS и ме уби зелениот. И сега кој ме пријави? Аха, вие. Аха, окей. Значи сега ја мислам дека не можам да гласам, логично, као не можам. Али можам, вајле да напишам, али ај, нечем да пишам за тоа што, не знам, као а зелениот е, тој сви ја еден. Окей, сега мораме да чекаме. И тоа е. Значи, додека чекаме, можеше да оставите subscribe, лайк, ако ви се допадна на епизодата, да му се subscribe-нете на Hyper, значи, ако испадна во видео во понеделник, или не знам колко, имате линк од неговиот канал. И да. Окей, и сега шо? Чекаме. Значи, само зелениот нече да гласа. И сега треба ни да чекаме. Па, ајде, гласај. Ако сакаш и за тебе гласај си, али, као... Гласај за некој. Гласај. Гласај. И тоа е тоа, дечки. Го победија. Значи... Да, тоа е тоа, мислам. Значи, тоа е... Да, е, со капца. Тоа е тоа. Еден е импостор. Браво. И двајца има. Окей, значи, ево, ево го вие. Значи, ме уби и сега... Значи, тоа се тоа ке му се врати, за тоа што ме убил. Мислам, шо зборувам ја, какво врачај, значи игра ева. Шо треба тук да се праве? А, тука има нешто. А, супер. Шо ева? Еден, два, а, знам мислам. Пет, шест, седум, осум, девет, десет, и тоа е. Хао, да бројам само. Окей. У, некој ги гледа камерите и... Шо ева? И Хайпер е мртов. И во не го очекував. Окей, значи... Е, сега, значи 100% сум сигурен дека не е тој. Окей, еве некој сега го гласаше, т.е. како се вика тоа дека го пронашал телото? Валјде така, немам појма. И, дечки, се одлучиме тук да завршиме епизодот за тоа што инаку ни е последна рунда и двајцата сме мртви. Така да, се надевам дека ви се допадна, изгледајте и кај Хайпер на каналот, оставете лайк и субскрајб на мојот канал, исто така и на неговиот, и напишете некој коментар, а ние се гледаме во следното видео. Поздрав! Hey, back home to you.